почитувани граѓани, почитувани медиуми. Знам дека вистината за Македонија и од овие материјали што досега се објавени е запрепастувачка, тешка, болна, несватлива за нормален човек. Денеска, почитувани граѓани и новинари, ќе објавиме дополнителни докази и аргументи за суровата и свирепа вистина, за механизмите на тотална контрола што имаат воспоставено Никола Груевски, братучедот Сашо Мијалков и уште неколку мина нивни соработници, како овие луѓе успеваат да диктираат и крираат лажна реалност, на тој начин одржувајќи се на власт. Денеска обелоденуваме дека сето ова се прави директно од еден центар, Управата за безбедност и контраразузнавање, во чие што машини за обработка, следење и прислушување се ставени над 100 новинари во Република Македонија. Според материјалите што се доставени до нас, следени и прислушувани се сите и новинарите од провладините медиуми и професионалните новинари кои критички ги обсервираат состојбите во Македонија. За првите, уредниците во провладините медиуми, имаме аудио материјали кои разобличуваат директната спрега премиер, УБК, медиуми. Како лично директорот на УБК, Сашо Мијалков, координирано со премиерот и негови соработници, во вистинска смисла на зборот владеат и менеджираат со медиумите и новинарите. Не само во приватните медиуми, туку и во националниот сервис Македонска телевизија.